Со топлото време се интензивираат градежните активности во Штип. Локалната самоуправа продолжи со обнова на градските улици. Денес се асфалтираше пристапниот пат до метеоролошката станица во Штип. Денес ке се асфалтира пристапниот пат до метеоролошката станица и започнаа веќе активностите и со тампонирање на улици во Долна Железничка. Вкупно ќе бидат асфалтирани 2200 метри квадратни и вкупната инвестиција заедно за метеоролошката станица и за улиците во Долна Железничка се 2 милиона и 200.000 денари. Значаен инфраструктурен зафат општината планира во сабота, кога нов асфалтен слој ќе добие една од најфреквентните улици во градот. Во сабота да ја избегнуваат улицата Борис Кидрич, бидејќи таа ќе биде затворена за собраке, се со цел во текот на денот да нема собраке, се со цел за побрзо да се одвиваат градежните активности и во текот на еден ден да биде улицата завршена. Паралелно со обнова на улиците во Општина Штип, во тек се и подготвителните работи за трасирање на обиколницата од насел Басењак до индустријската зона.